Гимнастичарите од Кочани и Битола вчера имаа пријателска средба во салата за гимнастички спортови Партизан во Кочани, на така наречениот гимнастички двомеч, на кој ги одмерија силите, покажувајќи дека двете екипи се наоѓаат на врвот на македонската гимнастика. Се одржа двомечот помеѓу Кочани и Битола. Ова го планирав да биде како еден вовед за прогласувањето на неуспешните, а секако и едно искуство и еден, еве да речеме, натпревар ривијален, децата да се пресметаат помеѓу себе, да видат до кај се, а секако и да дадам можност и на оние помладите категории, кои што имаат помалку натпревари, да учествуваат во овој двомеч, да покажат тие што знаат, да почувствуваат атмосферата на натпреварувањето, на судењето. Задоволен сум од сите категории, имаше и во машка и во женска категорија околу 40-тина натпреварувачи во машка и во женска конкуренција. Секако дека сум задоволен од настапот и на гимнастичарите од Кочани и на гимнастичарите од Битола. Двомечот помеѓу екипите на Кочани и Битола е најава за следните натпреварувања кои следуваат во новата 2015 година и се значајни за гимнастичарите и клубот од Кочани. Сега сме во преговори да направиме едни припреми со Бугарската федерација, гимнастичка федерација во Софија, каде што имаат доста квалитетни услови. Секако ова ќе чини финансиски средства, ќе видиме како ова ќе го изведеме.